Здраво на сите, добродојдовте во уште една епизода од серијалот Пергола. Затоа што сите прашувате и што се деси со тоа, нели снимаш веќе, до каде, што е, како е. Значи, не снимав овој период затоа што температурите беа на отворено небо можеби 51, 52 степени, што не се работи. Ама еве денес сачекав убав ден, комарците нападнаа, затоа сум вака наоблечен како зимско одело. Ги поминувам кадроните сега со фирна и средство што е за да не ги јадат термити, за надворешни влијанија, вода и откако ќе исушат ги поминувам со лак, а во меѓувреме мајстор Костиќ ги сече железата што ќе бидат уметачи, односно држачи за кај што ќе се спојуваат гредите. Уживајте. Заборавив да напоменам само, ми помогна едно другарче што не сакаше да биде снимано, сакаше да остане анонимно. Ама донесе неколку машинки за дрво што беа одлични, фреза, не знам, шмиргларица и ред други работи, што стварно дојдоа кадроните до убав финиш, значи како што може да се види, заоблени агли имаат сите. Сите ги поминав по еден слој излакирани, ги оставам да се исушат и затоа што ги поминав со безбоен лак, некако мислам дека втора рака би требало со боја некоја како орас боја да направиме и со црните уметачи мислам дека би изгледало прекрасно. Останува во наредно видео да видиме како тоа ќе го финишираме.